Следењето на социјалните медиуми не е ништо ново, но маркетинг платформата, наречена споделено од Facebook, е специјална за Рамазан. На Блискиот Исток луѓето минуваат близу 58 милиони дополнителни часови на Facebook во текот на светиот месец. Ова го прави Рамазан не само за најважен месец во исламот, туку и за најголема можност во годината за рекламните агенции. Consumption and time spent on our platforms does indeed increase largely because of one key factor is that the available time has increased. Луѓето остануваат многу повеќе во текот на ноќта за време на Рамазан, особено пред ифтар, кога луѓето се собираат за да јадат пред другиот ден на постот. Многумина исто така работат пократко во текот на денот. Така рекламните агенции обезбедуваат содржини на социјалните медиуми за да го привлечат вниманието на луѓето, од совети за убавина до рецепти. За Facebook, кој исто така е собственик на Instagram, Google и YouTube, Рамазан е добре дојден бизнис во регионот. Сепак Рамазан не е само за воздржување од храна и пијалоци, вклучувајќи вода во текот на денот. Тој исто така е за исклучување од празни одвлекувања и фокусирање врз интроспекција, добротворни цели и поврзување со Бога. Не е асбах, јани, القرن يعني 2019 والزمن الحديث اصبح وكانه مولف على الاعصاب وعلى القلب وعلى النبض يعني لا سمح الله لو ما في نت انا ما عم اتخيل حالي انه اروح لمكان على جزيره ما فيها نت Google не го открива целосното време на следеност на YouTube за време на Рамазан, но вели дека во Египет, Саудиска Арабија и Обединетите Арабски Емирати, например, гледањето спортски видеа расте за 22%, на туристичките видеа за 30%, а видеоигрите за 20% во текот на месецот. Луѓето исто така трошат 27% повеќе време гледајќи верски содржини на YouTube. Сепак тој мисли дека целото време поминато на интернет не е лоша работа.